Денеска во салата Јордан Мјалков се одржа 22-то државно првенство за младенци во пинг-понг, во организација на Универзитетскиот пинг-понгарски клуб, на која учество зедоа 4 екипи во машка и женска младенска конкуренција. Можам да кажам дека овие првенства ги направивме намерно да бидат при крајот на сезоната, бидејќи пинг-понгарската федерација и пинг-понгарскиот клуб на Универзитетскиот клуб Коце Делчев ќе зедеме учество на Балканското првенство. Богат надпреварувачки викенд имаат пинг-понгарите на Универзитетскиот клуб, затоа што покрај ово државно првенство, тие утре ќе настапат и на меѓународниот турнир во пинг-понг во организација на пинг-понгарскиот клуб Мултитекс во Битола. Можам да кажам, ова се ни добри турнири во кои што младинците и пионерите ќе атемпираме формата за учеството на Балканското првенство во Бурца.